Стадион. Емисија за вашата вистина. Има присутни сега на слушам на вашиот претходен соговорник кој што вели дека секој може да се преадаптира. Да ви кажам искрено, и ние на почетокот интензивно размислувавме, комунициравме со колеги од странство и дојдовме до заклучок дека преадаптирањето е неизводливо, невозможно, и гледаме дека дури и на светско ниво, иако само сакам да кажам дека ивент индустријата на светско ниво веќе се таргетира и е препознаена како еден од најголемите губитници од оваа пандемија, заедно со туризмот и транспортот, се разбира. И дојдовме сите некако до заклучок дека едноставно е невозможно да се преселите во онлайн просторот. Концертите или настаните не можете да ги претворите во гигабајти, да. Бидејќи еве и музичарите ви се во студијата, точно знаат дека не е исто настап онлайн и во живо, каде што имате интеракцијата со публиката, каде што разменувате енергија. Ние едноставно нудиме нешто што на англиски се вели experience или искуство. Значи, тоа е нешто што не можете никако да го преселите на онлайн, дополнително што во онлайн просторот се уште не е измислен или начин за работувачка. Имплементиран начин за заработувачка. Може би во некое време, во некое близко идно време, ќе се измисли таков начин, но сега не го гледаме. Стадион. Емисија за вашата вистина.